Системот Full Self Driving Beta за автономно возење, кого Тесла го наплаќа 15.000 долари, е отповикан поради проблемите кои би можеле да се случат при негово користење. Функцијата, позната како FSD, може да им овозможи на возилата на Тесла да ги надминат ограничувањата на брзината, да се движат вон законските ограничувања или да се однесуваат на непредвидлив начин, што го зголемува ризикот од судар, соопшти Националната агенција за безбедност на сообраќајот на патиштата на Соединетите Американски Држави. Ова сознание го натера производителот на автомобили да повлече речиси 363.000 возила. Тесла во својот извештај наведе дека очекува да овозможи софтверска поправка преку воздух на своите возила во наредните недели.